Нападот во на прославата на 2 години во отварањето на ЛГБТ и центарот за поддршка беше кроз оморен. Сите 60-70 луѓе кои беа внатре, мислам дека се се уште вознемирени и со трауми, особено дечкото и девојката кои беа надвор. Девојката беше директно, значи флаша, и беше скршена од главата и беше удирана со боксови. Дечкото има набиена нога, за среќа во моментов во ред е нивната здравствена состојба. Ние како ЛГБТ и Центар за поддршка и Хелсиншки комитет преку интервентниот фонд ќе ги обезбедиме сите потребни средства и материјални и морална поддршка и психолошка за да им помогнеме на овие жртви на овој хомофобичен грозоморен напад. Во моментов ние подготвуваме неколку кривични пријави кои верувам дека за ден-два веќе ќе ги имаме сосема дефинирани. Исто така ќе продолжиме да со акции за анимирање на институциите, односно барање, конечно, после овој шести поред напад врз ЛГБТ и Центарот за поддршка, да ја одиграат својата улога и да ја сработат својата работа. Ние ги анимиравме, анимираме меѓународната заедница, исто така и меѓународните организации, веќе не комуницира голем број, од Норвешкиот Хелсиншки комитет, Крчкиот Хелсиншки комитет, Amnesty International, Human Rights Watch, Sigrid Rousing Trust, така да ја добиваме поддршка од нив и верувам ќе следат јавни изјави и повици за поддршка и заштита. Дали кривичните пријави се конкретно за овој настан што повикувале луѓе или институции? Да.